Почитувани граѓани, почитувани работници и работнички, нека е честит 1. мај, Меѓународниот ден на трудот. Овој ден е добра можност да се подсетиме на она што СДСМ преку институциите го прави за нашите работници, за нашата македонска економија. Вложувањето во човечкиот капитал, уште од првите недели од владењето на СДСМ, е врвен приоритет. Преку отворен и инклузивен диалог, за само 4,5 години минималната плата успеавме да ја зголемиме двојно. Ако минималната плата во 2017 година во поедини дејности изнесуваше 8800 денари, денес таа изнесува 18000 денари во сите дејности. Важно е да се напомене дека последното зголемување на минималната плата од 15200 денари на 18000 денари се реализира во време на најголема светска економска криза. Со растот на минималната плата следува зголемување на сите плати во сите сектори во период од 6 месеци, согласно членот 8 од Законот за минимална плата. Грижата за работниците не е само зголемување на платите, туку и унапредување на работничките права. Денес работниците се позаштитени, имаат поголеми економска правна сигурност на своите работни места, а се регулираат и нестандардните форми на вработување. Денес, недела, навистина е неработен ден за 92% од работниците, а оние кои работат во недела добиваат повисоки дневници и со тоа поголема плата на крајот од месецот. Владата предводена од СДСМ покажува вистинска грижа како за младите работници, така и за работниците кои со децении работеле, а имале потешкотии да го наплатат својот труд. По 3000 денари добиваат сите млади до 23 години вработени во производството. Предходно го решивме статусот на стечајните работници, а обезбедивме државна социјална пензија за оние граѓани кои не ги исполнуваа условите за стекнување на старосната пензија. Преку одговорни економски политики обезбедивме отварање на нови и добро платени работни места и намалување на стапката на невработеност која денес изнесува 16%. Борбата за унапредување на работничките права е постоен и двонасочен процес. Затоа, владата предводена од СДСМ е во постојан контакт со синдикатите и работодавците за низ социјален диалог да се дојде до решенија кои значат подобри услови за работа. Како одговорна партија, продолжуваме со вистинска грижа за работниците, затоа што тие и нивниот труд се гарант за стабилна економија и забрзан економски раст. Ви благодарам.